ВМРО-ДПМНЕ, како и секогаш, без разлика дали било во кампања или не, ќе биде со народот. Излегуваме пред сите вас со реална, конкретна програма, изготвена според вашето мислење и вашите предлози. Излегуваме со чист образ и многу остварени дела зад себе во овие последователни 10 изборни циклуси. Ги повикуваме нашите политички опоненти да се вклучат транспарентно во овие избори на фер и демократски начин, затоа што пред се, како наша цел на членови на политички партии, треба биде доброто на сите граѓани на Република Македонија. Делата на ВМРО-ДПМНЕ се видливи и секојдневно се остваруваат на терен. Затоа и овие избори, нашата цел ќе биде уште повеќе остварени дела и проекти, видливи, реални, за доброто на сите. Посакуваме целата кампања да помине во фер и демократска атмосфера. Гласајте за нови вработувања, за гасификација на Тетово. Гласајте за над 2 милиони евра инвестиција во болниците во Тетово. Гласајте за Попова Шапка да стане регионален скијачки центар на Балканот. Ние сме спремни да продолжиме со политиката за напредок на Македонија, а народот на 11 декември ќе го даде својот глас за ВМРО-ДПМНЕ, затоа што знае што е подобро за Македонија.